За Денот на независноста се подготвуваат и општините и партиите. Штип за осамостојувањето на државата годинава организира крводарителска акција. Акцијата ќе започне во 9 часот, а ќе трае до 16 часот. И еве, во оваа прилика ги повикуваме сите граѓани, сите дарители на крв кои што и досега имаат дарувано, меѓутоа и оние кои што не го почувствувале ова искуство, еве, да дојдат да ја донираат својата драгоцена течност и на овој начин да спасат човечки животи. Младите од СДСМ традиционално осамостојувањето го одбележуваат со така наречена недела на спортот. Сето ова започнува на 5 септември со коктел кој ќе се одржи пред партиските простории на Општинската организација на СДСМ Штип. Продолжуваме на 6 септември во дворот на гимназијата Славчо Стојменски, каде ќе се дружиме проследувајќи ги натпреварите во баскет. На 7 септември ќе се одржи турнирот во табла пред просториите на Општинската организација на СДСМ Штип. Неделата на спортот ќе ја завршиме на Денот на независноста, проследувајќи ги натпреварите во фудбал. Годинава целата активност ќе има хуманитарен карактер, а собраните средства ќе бидат наменети за лекување на Иван Стојанов, на кој за да прооди му неопходна операција во Кина и околу 30.000 евра.